Македонската традиционална музика и мелос добија нова поинаква современа димензија од соработката помеѓу врвните македонски музички уметници Благој Трајковски и Никола Мицевски, како и нивните долгогодишни соработници, реномираните музичари Владимир Крстев, Зоран Костадиновски, Тони Цветановски, Павле Јаневски, Зоран Ристевски Озо, Зоран Конга Јагоридовски, произлезе посебна приказна наречена «Копнеш». Идејата на новоформираниот музички состав, наречен Етносфера, е на оригинален начин да создадат инструментална и вокално-инструментална македонска музика, која ќе ги содржи сите примеси на нашата традиција. За првенчето Копнеш беше снимен и видеозапис во реализација на Горила Продукција. Етносфера најавува и соработка со врвни музичари од земјава и странство, како и комплетно авторски музички материјал, кој ќе остави значајна трага во македонската музичка историја. За истиот, генерално ќе биде задолжен познатиот композитор Никола Мицевски, додека сите останати членови ќе имаат свој значаен придонес.